Здраво, другарчиња! Моето име е Ивана и добре дојдовте во нашиот простор за вежбање и опуштање. Денеска сакам да научиме нешто за предизвиците. Што се тоа предизвици? Како да ги гледаме тие предизвици пред нас? Сакам секогаш да се насочам како да се тоа некое патување на кое тргнувам. И ако треба со нешто да се соочам, прво градам една возбуда во себе, се пакувам радосно, едвај чекам да тргнам. И некогаш по патот е лесно, но не секогаш е лесно, некогаш има препреки и предизвици. И некогаш тие предизвици знаат многу да ме фрустрираат, но секогаш пробувам да најдам начин да поминам низ нив и да не се откажам, за да не се вратам на почеток, туку веќе кога сум тргнала секој предизвик да го освојам. Еден начин како нашите мозочиња го учат сето тоа е да повторуваат дека можат, дека знаат, дека имаат доверба во себе. Нашите мозочиња учат сѐ со повторување. Доволно пати повторено нешто, сѐ ќе научат. Така учиме лекции, но така и учиме некои негативни работи за нас. Како да нешто не можеме. Ако си кажеме неколку пати не можеме, па нема да го завршиме. А јас мислам дека вреди да се помине низ предизвикот и да се научи нешто ново. Така учиме, драги другарчиња, издржливост. Наоѓаме сила во себе да поминеме низ секоја препрека. И тоа го правиме со повторување. Учиме и си повторуваме, повторуваме и учиме. Денес ќе си дадеме еден предизвик да повежбаме малку со ова наше тело прекрасно и да го научиме мозочето дека може многу. Ќе му повториме неколку убави работи додека вежбаме и поминуваме низ предизвикот. Да почнеме. Прво ќе легнеме на грбче со свиткани коленца и рацете одат позади глава. Кога ќе одиме нагоре, ќе си речеме: „Јас сум силна.“ Ако си момче, ти си силен. Јас верувам во тебе. И сега, ајде повторно. Јас сум силна. Јас сум силна. Кревај се. Јас сум силна. И последен пат. Јас сум многу силна. Диши тука. И издиши, опушти го телото, опушти ги дланките покрај телото и спреми се за вториот предизвик. Рачињата цврсто на земја и ќе си повторуваме гласно: „Јас сум издржлива“, ама ќе ги креваме нозете. Вдиши горе. „Јас сум издржлива.“ Испушти ги нозете. „Јас имам издржливост.“ Испушти ги нозете. „Јас сум издржлива.“ Испушти ги. „Јас можам.“ Испушти ги. „Јас можам сѐ.“ Испушти ги. „Јас можам сѐ да издржам.“ Испушти. И сега тука: „Јас можам сѐ, можам сѐ да издржам, сѐ да додржам.“ Испушти ги. Омекни. Браво. Како беше чувството? Дали со секоја реченица знаевме дека имаме повеќе сила? Сега ќе ги искомбинираме тие две. И со рачињата ќе посегнеме со ноџињата додека се креваат тие. Звучи многу тешко. Пробајте, ќе биде забавно. И на гласно ќе си кажеме: „Јас можам секој предизвик да го победам.“ Прво кажи го, па после тргни. „Јас можам секој предизвик да го победам.“ И посегни по ноџињата, спушти се долу. „Јас можам секој предизвик да го победам.“ Качи се и спушти се. „Јас можам секој предизвик да го победам.“ Качи се и спушти се. Уште два пати, другарчиња. „Јас можам секој предизвик да го победам.“ Качи се и спушти се. Последен пат, ајде, имаме сила, другарчиња. „Јас можам сѐ ова да победам.“ Диши горе, држи, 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 држи и да паднеш. Во ред е. Издржавме, можеме сега да се опуштиме. Да ги расшириме дланките и да си речеме во себе: „Си давам нежност и среќа.“ Повтори си во себе: „Дај си нежност, дај си среќа.“ На другарчиња, секој предизвик мора да го повториме, за да го научиме. Затоа повторно, сега во себе ќе си повторуваме: Јас сум силна. И ќе креваме пет пати нагоре, стомачните јаки да ни станат, цврсти мускули да имаме и здрави да бидеме. Ајде. Еднаш. Два пати. Три пати. Четири. Јас сум силна, можам. Пет пати. И да се спуштам. Сега да се спремиме да ги кренеме ноџињата, да им кажеме дека се издржливи и јаки. Диши ги горе, спушти ги долу. 10 пати да пробаме така со ноџињата. Можеме ли? Веќе трет пат сме горе и се спуштаме. Четврти. Петти пат сме завршиле. Шест. Седум. Осум. Најди ја твојата издржливост. Повтори си: јас сум издржлива. Ја, опушти. Сега ни се и ноџињата спремни и рачињата спремни за секој предизвик. Знај дека е тоа така. И ќе си повториме повторно, пет пати. Ќе посегнеме со рачињата по ноџињата и во себе ќе си кажеме дека секој предизвик можеме да го победиме. Да почнеме, другарчиња. Посегни нагоре. По ноџињата. И спушти се. Посегни нагоре. И спушти се. Како и да паднеш. Трет пат да пробаме. Ноџиња прави. Можеби ќе ги фатиме. Може ќе ги пуштиме. Ајде уште два пати, другарчиња. Можеме горе. И да спуштиме. Ајде, последен пат, можеме, знаеме секој предизвик да го победиме. Одиме, одиме, одиме горе. Ја, да се опуштиме, да паднеме. Другарчиња, фала ви за овој предизвик. Се надевам научивте нешто за себе и знам дека дадовте се од себе. И сега, за да му се заблагодариме на ова тело што е јако и издржливо и се што може да направи, ќе ги ставиме рачињата на срце. Ќе вдишеме. И ќе издишеме. Вдиши. И сега во срцето ќе наполниме со едно повторување. Јас сум среќна. Јас сум радосна. Јас сум силна, издржлива. И се можам. Јас сум среќна. Јас сум радосна. Јас сум силна, издржлива и се можам. Нека ви се повтори тоа и во умот, драги другарчиња. Јас знам дека се можете. Знам дека секој предизвик може да го победите. И знам дека дури и нешто да не сме направиле, сме го дале целата наша сила, целата наша издржливост и веќе сме побогати, појаки и поздрави за утре. А утре нови предизвици. До тогаш, ве поздравувам, драги другарчиња. Фала ви што се дружиме.